Не стивнува ширењето на коронавирусот на гостиварското подрачје. Гостивар веќе почнува да важи за критичен регион со брзо растечки дневни бројки на новозаболени. Вкупно активно болни има над 270, од кои околу 80% се од гостиварската општина. Сериозноста на ситуацијата уште еднаш ја констатираше и меѓуопштинскиот кризен штаб на редовниот неделен состанок. Апелите за почитување на мерките за заштита како и изолацијата повторно беа упатени до граѓаните. Тоа е да носат маски, да го чуваат растојанието меѓу нив, исто така да се грижат за нивната лична и за колективната хигиена. Апели до сите кои се инфектирани со COVID-19, а и нивните блиски кои се во изолација, да не излегуваат надвор и да видат во контакт со други луѓе, затоа со тој чин, затоа што со тој чин тие само помагаат во растот на бројот на инфектирани со COVID во регионот на Гостивар. Сепак, со ваков тренд на нови случаи, факт е дека апелите не допираат до граѓаните. Пред банките се создаваат гужви без да се држи растојание и не сите носат маски. На градскиот пазар најголемиот дел од трговците немаат заштитна опрема и не дезинфицираат раце. Не внимаваат доволно и купувачите. За дистанца не може да стане ни збор. Но се чини дека проблемот не е само кај граѓаните, туку дел од товарот на одговорноста паѓа и на институциите. Од нив се бара поголема ефикасност и ажурност при контролите во надлежностите што ги имаат. Многу од институциите денес не се потрудија ни да испратат представник на состанокот. На денешниот состанок немаше представници од многу институции и поради самиот факт што ситуацијата е многу сериозна, апелирам и до нив на наредниот состанок на меѓуопштинскиот кризен штаб да испратат представници за да може сите заедно подобро да се справиме со пандемијата во нашиот регион. Од почетокот на пандемијата во гостиварскиот регион направени се вкупно 1584 тестови за COVID. Диагностицирани се 484 пациенти, од кои 372 во општина Гостивар, 99 во општина Врапчиште и 13 во Маврово Ростуше. Оздравеле вкупно 188 лица. Од моментално активно болните 248 се во домашна изолација, а 22 пациенти се хоспитализирани.